Poštovani prisutni, dragi prijatelji, čest mi je da ve pozdravam vo presretna 21. maj, Svetskiот ден на различностите. Ова конференција, организирана од Цивил, ни дава можност да се осврнеме на некои од најважните прашања за Северна Македонија. А тоа се, како што спомна и воведничарката, какви се односите меѓу заедниците, со какви предизвици се соочуваат, кои се решенијата, што е тоа што не плаши, а што ни дава надеж за иднината на нашиот клучен концепт со животот. Вековната традиција на мултиетничка коекзистенција и почитување на различните од нас се наша важна стекната вредност. Најголем успех на државата е кога сите нејзини граѓани, независно дали се македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци или припадници на други етнички заедници, независно дали се христијани, муслимани, евреи или атеисти, ја чувствуваат како своја единствена заедничка татковина. За жал, стагнацијата во европските интеграции, етнизацијата и партизацијата на политиката и на институциите доведува до длабока поляризација во општеството. И денес сме, а и во иднина ќе бидеме исправени пред предизвикот. Што да направиме за да ја подобриме состојбата? Мојата прва теза е дека најповолни услови за мултиетничка кохезија нуди функционалната демократија. Во едно етнички, јазично и верски хетерогено општество, какво што е македонското, единствено функционалната демократија може да осигура заеднички живот за различните идентитети. Функционалната демократија овозможува хармонизирање на интересите, заедничко градење на политиките и обединување околу јавниот интерес. Притоа овој процес е двонасочна улица. Ако сме сите исти, тогаш немаме ништо уникатно да придонесеме, ниту нешто ново да научиме од другите. Затоа, колку што демократијата ја крепи различноста, толку различноста ја збогатува демократијата. Мојата втора теза е дека и внатрешната кохезија и функционалноста на демократијата директно зависат од европските интеграции и од така наречените европски вредности, кои пак имаат дополнително значење во нашиот специфичен домашен контекст. За нас тие значат јакнење на демократските институции, но и создавање услови за просперитет на заедниците и на општеството во целина. Демократијата не може да се сведе само на гласањето на денот на изборите. Таа вклучува владење на правото, функционалност на институциите, почитување на заедниците, колективна посветеност кон општото добро и деликатен баланс меѓу правата и одговорностите на секој незин граѓанин. А сето тоа се постигнува со преземање на европските стандарди и вредности во секој сектор на државата и во секоја сфера на општеството. Европските интеграции и вредности се важни и за регионот на Балканот, каде што се уште постојат реторградни тенденции со деструктивен потенцијал, кои во услови на бројни кризи, вклучително и војната во Украина, можат негативно да се одразат и врз нас. Сведочиме дека опасните наративи за големи држави на Балканот се уште се злоупотребуваат. За мобилизирање на се поапатичните и се помалу бројните гласачи во нашиот регион, особено во изборните години. На ваквите провокации, на кои сме и ние изложени од време на време, одговорот е јасен. Европските интеграции се единствената противтежа на сите оние кои се обидуваат да го поделат општеството, да ги свртат заедниците едни кон други, за да можат да ги реализираат своите анахрони идеи. Се разбира дека во овие времења е необходна и поголема решителност и јасна стратешка визија и на страната на Европската Унија. Затоа што во услови на војна на континентот, јасно е, повеќе од кога било порано, дека процесот на проширување не е бирократско, туку пред се геополитичко прашање. Почитувани присутни, со нашиот пристап кон градењето на односи на почитување и соработка меѓу различните етнички и верски заедници, ние сме позитивен пример не само за нашиот регион. Историското искуство не научи да не се плашиме од различните, туку да ја прифатиме и почитуваме различноста. Во сите наши државотворни акти, од Крушевскиот манифест, па се до рамковниот договор,
се провлекува суптилната нишка на инклузивност на различните етникуми. Нашиот модел на соживот надживеа државни системи и идеологии, војни, конфликти и бројни кризи во меѓувреме. Се разбира, тоа не значи дека имаме луксус да живееме на стара слава. Работата е далеко од завршена, затоа што прашањето на меѓуетничка кохабитација никогаш не може да го архивирате како дефинитивно одговорено. Ни треба многу поголема политичка и институционална подршка за помалобројните етнички заедници со цел да го зајакнеме специфичниот македонски модел на соживот. Наспроти некои толкувања, рамковниот договор не е само македонско-албански договор, туку е договор за сите. Договорот подразбира целосна интеграција во институциите на државата, не само на албанците, туку и на сите етнички заедници во Северна Македонија, независно од нивната бројност. Во тој контекст, многу пати досега имам кажано дека внесувањето на помалите етнички заедници во Уставот, вклучително и на бугарите, нема да ја загрози безбедноста на државата, ниту ќе ја разниша нашата внатрешна стабилност. Токму затоа и го поддржав процесот за уставни измени и делегирав свој представник во работното тело. Убеден сум дека колку сме поразлични, толку е поширок хоризонтот на можности. И сето тоа зависи само од нас и од нашата подготвеност да ја прифатиме различноста како општо добро. Драги пријатели, за жал, сведоци сме дека во некои делови од државата различните заедници не живеат заедно, туку едни покрај други. Подобра интеграција со почитување на различностите не може да се постигне само со политичките процеси. Верувам дека промените во таа насока треба да почнат од најмлада возраст во образовниот процес кој треба многу повеќе да ги промовира заедничките вредности. Факт е дека според личните идентитети сме различни, но треба да бидеме обединети околу она што сакаме да го постигнеме и што ниту еден од нас, индивидуално, и ниту една заедница не може да го постигне засебно. Тука мислам на многу посилен економски развој, квалитетно образование и здравство, и здрава животна средина, во која ќе постојат услови секој од нас да ги реализира своите амбиции, а при тоа да не изгуби ништо од своите лични, етнички, верски или професионални белези. Благодарам.